this crisis culminated in the famous wiretapping scandal. Просто неверојатно звучи дека држава низ која што помина низ ваков случај, сега си дозволува да нема ефективен надзор. Навистина. Она што господинот Димитриев го кажува како концепт нов на воспоставување на надзорот, јас би рекла дека не бегаме од таа идеја за размислување. Јас сум повеќе прагматична. Мислам дека граѓаните очекуваат, сега да не биде премногу оптимистички секој момент, ама очекуваат многу брзо и граѓаните, и стручната јавност, и граѓанските организации да излеземе со реален надзор. Ако имаме прво политичка волја, компаративна анализа веќе има. Имаме партнери, апропо ДИКАФ и други меѓународни кредибилни институции кои што исто така даваат поддршка на таква коренита реформа, лесно може ова да го искреираме. Бидејќи додека ние чекаме законот да профункционира, може повторно да се јават хаварии во делот на безбедносните служби, кој ќе биде одговорен?